Десетина дена жителите на планинското село Луковица на Сува Гора во општина Желино се одсечени од светот поради неисчистениот снег од патот. Иако зимава два пати паѓал повисок снег и бил чистен, според местната заедница сега тоа не е направено. Безуспешна е нивната комуникација со општината. Патот не е прооден. Денеска разговарав со директорот на јавно комунално претпријатие Желино, кажа дека ќе биде, ќе го очиста, а исто контакт извршив со градоначалникот, кој кажа дека не знае ништо, па ќе разговарал и ќе пратил возило. Сакам да кажем дека највише не иритира локалниот пат од Групчин до Седларево, два пати е чистен, а нашиот дел не е очистен. Таму сега живеат околу 45 луѓе, единствено може да се излезе и влезе во селото само со едно теренско возило што го има еден од сточарите. Сега се надеваат на подобро време, па да се стопи снегот. Но, моментално што имамо залиха, тоа трошимо сега за сега, али многу се кратки залихите, така да ќе мораме, не знам како ќе се снајдеме, ќе видиме. Само Господ ако ни даде да не врне снег више. Они се снаоѓа, залиха зема, меѓутоа им е при крај залихата што не може да дојде. А исто така има стари луѓе што не може да дојде до најблиската станица, да речеме, медицинска установа, за да зема лекарства. Од општина Желино во текот на денот не добивме одговор за состојбата со отстранување на снегот. Луковица е меѓу ретките села во државата до кое нема асфалтиран пат.